Добро вече, драги приятели, на некои шо вече спием с тако убав сон. Не ми се вечерва да правам видеорализа, но толку се насмеа, кога ги слушна весиле, да реко фајде, ги помогна малку на позицијата да се разбуди. Зошто? Ако што гледате и сами од наслов на видеото, на дриблинзите на Мицковски, сега сама наседнува. Кое е најново наседнување? Најновото наседнување на дриблинзите на Мицковски беше патувањето на Мицковски во сад, но и на неговиот син. Како Мицковски, пајте, после до допрен глас, Комисијата за корупција, мислам така се викаше, реагирала. Ја не би рекол дека е по добри глас, но дека е тој глас. Токму од владата тој ден. А зашто е тоа направено? Значи, сега сама тука другуваше многу недоветно. Зашто без да го испица случајот, покрена навана афера, дека точно дека синот на Мицковски патуваше во Америка, но не со владен авион и не на трошок на државата, па чак и не во исти хотел со владените овалавијата шо беа во... Дали беше тоа сам Виктаната, не сеќам тоа, не ми дрежда да бар. А зашто го направи тоа Мицковски? И како ги наседа? Он во сад се сликаше со својот син, и иста фотка ја постираше на Фейсбук. И така се залетна наивно, без да ја шукат старите кој за предвиду. Што нема збор, што да кажам. А како ги наседна? Значи, он намерно, бидејќи и Ковачевски ќерка му водеше на държавна сметка на две места в сад и не знам как беше на друга на друга, не ме дали се збор, многу владени функционерки и другарките си ги боја на спетка на буџетот, мислам, на државата. Знајќи ово Мицковски и фрли јадица, која многу лесна е проголтна. Он ја посеја фотографијата и сега сама веднаш излезе со информацијата, знаеш дека ќе гледа, дека ќе се истрчат, така наречено. И затоа, пред да го син му да појде, син му купува посебна карта, значи не оди со владени авиони, со владената група. Во Америка не оседнува во иси хотел, него се има посебен апартман и на ово наседнува со сама. Значи, тука нема никаква штета, ни буџетот, ниту било што. А секој има право да тргне кај сака неде и да патува. Но ово не е прво наседнување на Мицковски, на дриблинзите на Мицковски, се само што наседам, мислам. Првото наседнување беше тук од нивиот лидер во Сенка, Зоран Заев, кој гледате заедно со Мицковски, а која тоа беше? Самиот Заев си призна на работа. Он, например, за Груевски збореше, ни со Груевски не си гледаме преко ниша. А на Мицковски, а за Мицковски се пожали во тоа време кој се донесуваше законот за финансирање на партиите, Бомаро беше опозиција, значи помалку средства добиваше, а имаше само дали два пратеника помалку, дали после 2020 беше, не ме дали се збор, не, пред 2020, пардон, беше, побара да се донесе законот за финансирање на партиите, значи изгори, да се изголи процентот од државниот буџет. И затоа, потоа Заев, тогашниот лидер на СДСМ и премиер, изјави. Вика, ние, тоа беше обрска со референдумот. Вика, со Мицковски се договоривме да го донесеме законот за финансирање на партиите, со тоа да се помогна и на Бомаро, но Мицковски имаше само една задача. А која беше? Вика, да излезе и јавно да ги повика
неговите членови и симпатизери да излезат на референдум. Но он тоа не го направи. Значи, тоа е најголемата причина зашто референдумот не успеа. Точно дека он изјави дека секој од нас треба по своја волја да гласа. А што направи после Мицковски по референдум? Оние се излегува на референдумот да гласат, тука мисля на Тодоров, на Мијалко, ги исклучи од партијата. Значи, прво наседнува е на СДСМ, на лидерот, тоа беше на Зоран Заев со референдума. Значи, точно дека Мицковски не повика, дека рече на собствената, но и не излезе на гласање на референдум. Но, да не се забележи тоа, он после Муручек, мислам, кога или Куручек рече дека нема да излезе, имаше негова обија, изјава, пардон, и, значи, ово не е прво наседнување. Тура работа, многу ми е провидна и прозаична на моменталниот лидер на ВМРО, на Филипче, кој, на Венко Филипче, мислам, кој повикува на тајна собраниска седница. И јас, ко новин аналитичар, мислам, дипломирав на Висонски седонар со 86-та, обшто со група на аналитичари, нема средното ние во Порнешна Гославија да се држи спене средва на собранието, веќе, нели? Па и сега, на парламентот викаме, за да граѓаните не гледа. Тогаш нормално не се пренесува седниците на собранието, но сега се пренесуваат и на парламент, како сака да кажете. Сега, значи, сака да го наведе Мицковски на, како да ви кажам, на кријање, оно што праша сега само, ги презимеше без да се објави тоа собрание, без јавна прелука и така натам. И Мицковски му одговори, кој ќе се создат за услови, е интересно, лидерот на СДСМ, Венко Филипче, не побарал се уште јавно барање нема до собранието за таква или до парламент, таква седница, на јавно кажува дека не сака да одржат. Прво собранието треба да ја разгледа, па тогаш, мислам, туку јасно наседнуват, не ми се верува. Ја зато кажав, ја не сумет кој се било што, но човек кој ќе направи добро работа и интелигентна, ја поздраво. Ви кажав и во минатото видео, дека го идвижав тогаш од пријатели и блокирав, а после го блокирав, за да може ги следи моите нези. Но видав дека тоа беше паметност, како да кажа, повик да не се излегува на бойкот, за да не се случи 27 април повтор пат. И сега како се изтрчуват, еве гледам, ососамо и функционири се, буквално сега се чешла се. Значи, ја предизвикава Комисијата за корупција. Значи, буквално во сите министерства. Мислам, тоа е недоветен потек. Знаеш како си, во која состојба си, и никога не е случайно што се случува. И мислам дека позвали помошта на Мицковски и стои Бранко Царајковски. Тоа е за да спаси лидерот, како пронешен лидер и пресатан зарадот и пример, Бранко Царајковски, по објавените разговори на Заев, даде со него, даде изјава неговите прешколни разговори за Заевкови, даде изјава и каја. Со овие, со оваа гарнитура од СДСМ нема да остане камен на камен. Знаеки го тоа, ово помогне на Максим Димитриски да го формира, знам, и своите вробни кадри да се зачуваат. Помошта негова беше и за Данела. Мислам, тој го кажа во некој од моите минати видеа. Но и сега, буквално, ја реков дека Заев ќе ја погребе СДСМ. Он е може би добар бизнисмен, но слабен политичар. И посочник, но и ќе предизвика и гневот
на македонскиот народ, особено сега што јавно се објавува во некоја моја друга анализа и ќе биде на мојата веб страница horoskop.mk, а во на YouTube каналот, значи оние што сакат и понатаму да населат, само да нагласам, треба да присадат на коприцо, претплати се и нормално, ако или subscribe, или ако и се допајат са факи, но ништо тоа не е морално. Значи, моите видео на видео ќе гледате на мојот YouTube канал и Instagram. Значи, уште еднаш кај ќе повторам, ова се дриблинзи на Мицковски, на кои многу лесно сада само наседнува. Се види дека во сада само нема ни кадар. Особено за ако дојде, ги смени сите брковисти, така наречени. Там имаше и пилилаци големи, така натаму. Не би сакал, не ни интересирам и тие две партии, но ако на лифтичар ме заголит за ово што се случи денески веси кој слушна, ово е нов дриблинг на Мицковски слово, може да се каже, со неговиот син, кој многу лесно ја лапна јадицата со сама. Уште еднаш кој ќе повторам, то беше дриблинг и намерно се сликаше со синот во Америка и го постираше на Facebook. Значи, тука сега може да се покрене преку комисията за корупцијане, кој тамо се делува, и на, за пронешни од Ковачевич, кој на два пати керката ја водеше во странство, еднаш како сад последно кај беше, не биде се разбор, на сметка на државата и на буџетото. Драги прати, по сакам, добро вечер, они што не спијат, со они што не спијат, добро ноќ, се гледаме во мојата следна видеоанализа. И кој што рекао ние што има желба, и ги следат моите анализи, треба да притиснат на YouTube, на subscribe или подпати се, а и ако се допадна анализата, на сад лайк. Како и на Instagram може да ме следат, но и на Instagram да ме следат, кои ќе гледат видеоанализата, треба да притиснат на копчето, прати или следи, како сега така кажете. Дека направи лапсус, дека го направи мислеромот на српски, нема на македонски, а англискиот не го познал, иако од викајнас не беше обаведен на факултет, јазик, колокумиски полагав, ја полагав со време руски и француски, ама никој не ми било заед. Единствено што ги познал добро, тоа са двата македонски диалекти, тоа е српски и бугарскиот. Комшите мора да ги познаваш, не? Добро ноќ, уште еднашка, субопсон, Македонија пред си и со Создателот напред. До следното наше гледање, драги.